Малешнет вести. Со вековните игри под маски, сочувани како живо наследство, пијанеци малешевијата и годинава ќе ни посакаат среќна и здрава Нова година, но ќе ги истераат и лошите зли духови од крајниот исток. Василичарскиот обичај под маски сурва во Ѕвегор, кој етнолозите поголемиот број на ликови во подвижниот театар го нарекуваат и пијанечко Вевчани, го чека само да осамне денот Василица, па танцот на свадбената поворка да започне. Сурваскарите во Ѕвегор тоа се организираат убаво, организирано. Значи, тоа си една дружина со различни ликови. Значи, како во драма. Тоа си една драма. Значи, јас го викам подвижен театар. Значи, Сурова во Ѕвегор е еден подвижен театар кој се претстави содржува од куќа до куќа, секаде, цел ден. Секој од ликовите од свадбената ѕвегорска поворка има свое значење, но најважен е ликот на невестата, која ја штитат белаците, за да не биде откриена. Има младожена и невеста, има војска, суроваскарска војска, белаци вооружени со ножови, со дрвени ножови, со долги дрвени ножови кои се викаат калочки. Другата војска се вика пепелаши. Тие носат со себе во торбиња пепел и имаат пушки кои ќе дувне во цевката, ќе ја наполни со пепел и ќе дувне тука и пепелот ќе излезе, како тоа се имитира како да пука вистинска пушка. За подобра организација на ова живо наследство последните години ѕвегорци формираа здружение, но бираат и кумови задолжени за празничната вечера по завршување на свадбата. Кои останат, значи, до покасно, има вечера и за нив, имаме богат фонд на пиење, ракија, жешка ракија, жешко вино, добро мезе подготвено. За да биде подобро пречекани и со цел да биде побогат. За разлика од Ѕвегор, каде обичајот под маски се негува како локален обичај, во Беровско Ратево вековниот обичај на денот на Свети Јован Крстител, со кој се бркаа лошите духови, прерасна во малешевски карневал, Ратевски бамбурци. Организаторите на малешевскиот карневал, кој е запишан во картата на карневали во Македонија, за годинава најавуваат учество на дваесетина групни маски од сите краеви на Македонија, но и од соседството.